Расте бројот на заболени од дијабетес во Штип. Штипското здружение на дијабетичари оваа година регистрира 100 ново заболени од оваа болест. За Штип можам да кажам дека за разлика од ланската година, веќе бројот е зголемен за 100. Ако имавме 1350, сега имаме 1450. Неофицијално, некаде има околу 3500 лица заболени со дијабетес, кои се останатите се на таблетарна терапија. Загрижува опаѓањето на возрасната граница кај лицата кај кои е дијагностицирана болеста. Загрижувачки е што трендот на зголемување е присутен, посебно за жал кај малата популација, кај децата. Колкав е најмладиот пациент? Па најмлад пациент има од година дена. Бројот на дијабетичари се зголемува и во државата. Според проценките на Сојузот на дијабетичари, околу 190.000 лица во државата се заболени од дијабетес, од кои една четвртина се на инсулинска терапија. Од Сојузот на дијабетичари, во кој членуваат 25 здруженија на дијабетичари, побараат зголемување на буџетот за 10%, регистар за евиденција и најсовремен третман и терапија на заболените со шеќерна болест.